Јавниот долг ги представува вкупните обврски кои што владата ги должи на доверителите, дали се тоа домашни или пак меѓународни. Инаку, јавниот долг настанува кога владата издава обврзници со тоа што се задолжува кај инвеститорите, а ветува дека ќе исплати камата и главнина. Е сега целта зошто се прави тој јавен долг е за да се финансираат владини проекти кои што ќе придонесат за иден економски раст и развој во земјата, меѓутоа често пати и во вонредни економски ситуации, економски падови, но и за финансирање на буџетскиот дефицит. Во однос на вашето прашање, дали треба да не загрижи, ако тоа е премногу голем, да, секако дека треба, бидејќи може да дојде во проблем неговото сервисирање, но јас повеќе би кажала дека покрај тоа, покрај големината на јавниот долг, многу е уште побитно зашто се користат средствата кои што се позајмени. Значи, дали се користат за продуктивни инвестиции, кои што ќе дадат, ќе придонесат приходи кои што се поголеми од трошоците на задолжувањето, или пак во непродуктивни инвестиции, како што се покирање на буџетски дефицит, сервисирање на обврски по основ на стар долг и така натака. Јас не би можела да кажам еден конкретен одговор колку би требало да изнесува јавниот долг, бидејќи тоа многу зависи од земја до земја. Сепак, економистите генерално се сложуваат дека тој треба да биде околу 60% од бруто домашниот производ. Но повторно ќе кажам, многу зависи од за која земја станува збор. Например, развиените земји, како Сатеве ќе ја напоменам, имаат дури 100% на јавен долг од бруто домашниот производ и не се соочуваат со проблеми, бидејќи тие се задолжуваат со пониски каматни стапки. За разлика од помалку развиени земји, кои што може да имаат и под 60% на долг во однос на БДП, а да се соочат со проблем во неговото финансирање. Така, најпрво ќе кажам дека САД уживаат една привилегирана позиција. Знаеме дека доларот е општо прифатено средство, односно меѓународна валута, и инвеститорите всушност гледаат на инвестициите во САД како едни сигурни засолништа. Така, некои економисти во САД сметаат дека дури 120% да стигне долгот во однос на БДП ќе биде одржлив. Меѓутоа, сепак, иднината е непредвидлива. Постојат и други земји кои што веќе развиваат сигурни инвестиции, така што може би едноставно ќе се соочат со предизвик во иднина, доколку премногу се задолжуваат. И па би кажала прво, обврзницата на еврозоната би можела да биде потенцијален конкурент. Меѓутоа, сепак тука постои проблем, бидејќи знаеме дека земите кои што се членуваат еврозоната се многу различни. Да кажеме, од една страна Грција, Италија, Шпанија помалку имаат доверба инвеститорите за разлика, да кажеме, од Австрија, Германија и така натака. Така што во доглед на иднина не сметам дека би биле конкурентна САД. Понатаму би напоменала Кина, чија што економија знаеме дека е во постојан раст. Јуанот станува се поприфатлива меѓународна валута, но и тука поради транспарентноста, контролата на капиталот се уште не би биле директен конкурент на САД. Но сепак ќе напоменам повторно дека треба да бидат внимателни во задолжувањето, бидејќи можеби не за секогаш ќе уживаат оваа привилегирана позиција која што денес ја имаат. Да, како одговор на инфлацијата, Европската централна банка, како и другите централни банки во светот, водеа рестриктивна монетарна политика со повисоки каматни стапки, автоматски нормално дека трошоците по основ на исплата на долгот станаа повисоки. Во однос на тоа колку тоа изнесува, изнесува во просек 83% од БДП, меѓутоа тоа е просек. А повторно ќе кажам дека земјите што се членки на еврозоната се многу различни. Така што оние периферни земји, кои што ги кажав Шпанија, Италија и така натака, тие се заложуваат со повисоки каматни стапки, инвеститорите имаат помала доверба во нив, за разлика ако земеме Германија, Австрија, каде што имаат можност да се задолжат со пониски каматни стапки, имаат поголема фискална стабилност. И уште тука би додала дека Европската централна банка е подолго веќе време исправена пред една дилема. Од една страна додржува високи каматни стапки за да ја контролира инфлацијата, меѓутоа од друга страна пак да не го направи јавниот долг да биде премногу неодржлив.
Во моментот, значи, нашиот јавен долг е 54,8% од БДП. И сега, ако гледаме на она 60% од БДП, значи, ние сме нешто под тоа, така што е одржлив. И ако се компарираме и со земјите од регионот и со и пошироко и со развиените земји. Меѓутоа, она што е побитно за мене е каде се вложуваат средствата кои што всушност ние ги позајмуваме, значи дали во продуктивни инвестиции или во непродуктивни инвестиции, отколку висината на тој долг во однос на бруто домашниот производ. Јавниот долг генерално мора да се користи продуктивно во секоја земја, односно да се користи за финансирање на продуктивни инвестиции, кои што создаваат, како што кажав, поголеми приходи од трошоците на самиот долг. Од инфраструктура, иновации, технологија, обновливи извори на енергија, образование, здравство и така натака. А не во непродуктивни, како што е, например, сервисирање на обврски по основ на стар долг или пак финансирање на буџетски дефицит. Во Македонија, генерално, ние го користиме за продуктивни цели јавниот долг, во инфраструктурни проекти, подобрување на условите на јавните услови на граѓаните, но сепак имаше ситуација во 2023 година, јавниот долг го користевме да едноставно ја закрепнеме економијата од последиците кои што се уште беа од COVID-19, но и за покирање на буџетски дефицит, а и за рефинансирање на стариот долг поради зголемените каматни ставки. Генерално каматните стапки последниве години беа секаде повисоки како резултат на рестриктивната монетарна политика поради инфлацијата со која што се соочувавме. Кога зборуваме конкретно за Македонија, да, се повисоки, меѓутоа ако се споредиме со поразвиените земји, со развиените земји, не со земјите во регионот. И ова е многу логички, затоа што инвеститорите имаат поголема доверба кога инвестираат во развиени земји и нормално дека ќе бараат помал принос на нивните инвестиции. За разлика од кога позајмуваат во помалку развиени земји, каде што е поризично и нормално дека ќе бараат повисоки каматни стапки. И сега поради тие повисоки каматни стапки, поголем е трошокот по основ на долгот, повеќе средства се одлеваат за исплата на долгот, помалку остануваат за развојни проекти. Јавниот долг, како што на почетокот кажав, представува вкупни обрски кои што владата ги должи на доверителите во еден акумулиран период. Додека пак буџетскиот дефицит представува поголеми трошоци од приходи. Е сега, која е нивната поврзаност? Кога има буџетски дефицит, често пати владата се задолжува за да го покрие буџетскиот дефицит, а со тоа го зголемува јавниот долг. Најпрво ќе кажам дека согласно мастричките критериуми, земите членки на Европската Унија преферираат да биде тој околу 3% од БДП и тогаш се смета дека има фискална дисциплина. А бидејќи ние се стремиме нели да влеземе во Европската Унија, треба и ние тука да го одржуваме некаде буџетскиот дефицит. 2024 година е проектиран на 3,4% од БДП, што значи дека е околу 3%. А уште побитно е што е многу понизок за разлика од предходната година, кога беше 4,9% од БДП. Меѓутоа, владата се уште прави напори во насока на негово намалување, а се со цел да има фискална дисциплина во годините кои што следат.